2 март 2018 година. И како што најавивме, еве и со најновата метео прогноза за новиот влажен бран циклон што ќе настапи над Република Македонија од утре во наредните денови. Значи, утре во текот на денот ќе има повеќе грмотевици, нестабилно време, на места и со локални повремени врнежи, повеќе во западниот дел на Република Македонија, југозападниот, северозападниот дел на Република Македонија, нешто и на истокот од Република Македонија. Ќе има и сончеви периоди. Еве и од францускиот Meteociel, нумеричка метео мапа, каде што може да се види дека многу повеќе грмотевици, врнежи ќе има во западниот, југозападниот, северозападниот дел на Република Македонија, можно и на другите делови од Република Македонија. Можна и појава на засилен до силен ветер.